Како да се препознаат и развиваат талентите кај децата? Секојдневните активности се важен сегмент во откривањето, но и понатомошното негување на талентот, со придружните помагали и материјали за градење на личноста на детето. Преку игра најчесто, преку разговор, значи тие се начините. Дидактички материјали, просторни услови. Многу е важно да се донесе правилна одлука. Дали детето има талент или тоа се симптоми на аутизам? Ова е пресудувачки чекор во натамошниот тек во негувањето и развивањето на талентот кај најмладите. И затоа тука веќе се разговара со родители, се упатуваат на други, во други институции, може би имаат потешкоти во развојот на говорот, меѓутоа тоа не значи дека детето има аутизам и дека нели тоа е пречката за неговиот развој. Со логопеди, со дефектолози, со психолози, со стручна служба се работи. Општините се битен фактор во обезбедувањето на соодветни услови за работа со овие деца. Затоа што освен обврската примерна која што ние е да ги подобриме условите во постоечките градинки, да создадеме нова инфраструктура во на институциите во предучилишна возраст, дефинитивно персоналот вработените во детските градинки се исто така од исклучително значење за подобрување на условите во згрижувачкиот процес. Алка во надградбата и на воспитувачкиот кадар се и високообразовните институции. Потребно е континуирана професионална надоградба и на постојниот кадар во предучилишните установи и на нашите студенти. Оваа тема денеска е предмет на регионалната конференција на детските градинки на Македонија, што се одржа во Штип. Целта е воспитувачите, стручните работници и соработници да добијат и еден вид обука во кој што ќе добијат и потврда за учество или сертификати кои што ќе може да ги искористат во продолжување на нивните лиценци.